На мајмунчето Коки некој му ги украл подароците. На Коки мајмунчето. Овај, на Мики мајмунчето, не на Коки, на Мики. Мики се викаше, Мики, Коки, Мики. За прослава што закрепнал, што ова, што она, и му донеле подароци, и некој влегол, ги украл подароците. Тоа беше вчера, мислам, ден на национална жалост. Кој му ги украл подароците на Мики? На мајмунчето Мики. Ја читам, читам, читам и не можам да најдам. Никој не пише за какви подароци станува збор. Шо, бананите му ги украдоа? Кикириките, оние у лушпа, убавите? Што се сега по 200 денара? Шо може друго на Коки подароци, на кој шпилхозни му носеше, шо му носеа? Бермуди? Патичина? Шо му, никој не пише какви подароци украле. Сите само подароците на Коки му украле. Леле, леле, каков народ, никаков, како може на мајмунче подароци некој да му ги украде ова. Голема национална трагедија. Кои се џокелите што му ги украдоа подароците на мајмунчето Мики? А детето Коки што нема да јаде, ником ништо. Детето Ристе исто што нема пробано, рецимо, патлиџан, краставица цела зима. Исто ништо. Али на овој, на мајмунчето Коки, некој му ги украл бананите. Сега си викам, кај живееме бе ние, у пичку матерно, на Балкански полуостров или у Бразил или Еквадор? Пошто позната тоа еквадорска банана,